Ликовната уметница Снежана Манасич, која доаѓа од Панчево, од Република Србија, има дипломирано на Академијата за конзервација и реставрација во Белград и го надополнило образованието на Универзитетот за култура и медиуми во Нови Сад. Активно се представува од 1993 година, има остварено преку 40 групни, како и десетина самостојни изложби. Учествувала на многубројни ликовни колонии. Манасич веќе позната за македонската јавност преку учество на ликовната колонија Кожув во 2014 година, во Велес учествувала на 10-тата јубилејна колонија посветена на најголемите македонски градители, неимари и зографи, како и на неколку групни изложби во повеќе градови во Македонија. Таа првпат е на колонијата Дрен во Прилеп. Први пат сум у Прилепу на колонија и захваљувам се на позивот. Во Прилеп на колонијата и му благодарам на организаторот на поканата. Ова ми е петта или шеста колонија во Македонија. Шест гостин сум во Македонија на колонији и изложби, затоа што многу убаво се чувствувам во Македонија. Имам пријатели тука и никогаш не сум била во Прилеп. Прилеп ми беше интересен како место каде би престојувала и би творела. Во делата таа вметно најразлични текстури и материјал, како што е песокот. Мој рад е мало специфичен. Мојата работа е малку специфична. Не се занимавам со ништо што се гледа, па се пресликува. Тоа во главно е асоцијативно сликарство, информел е во прашање. Но она што ме фасцинира овде е што го видов овој рит овде кој го гледам во Марковиот град, бидејќи никаде не сум видела ваков пейзаж. Овде кој гледамо со Марковиот градом, јер нигде нисам видела оваков пейзаж. И уметникот Небојша Стојковиќ, кој исто така доаѓа од Србија, е воодушевен од околината на Прилеп, од топлото сонце и синото небо кое му дава творечка инспирација. Ако ме неки град и луѓи прихватат, ако некој град и луѓето те прихватат, тогаш од мене излегува нивниот цртеж. Оваа сина слика настана на основа на тоа што помина низ мене и блесна на платното. Плюснула на платно и толку. Тој воедно го практицира и цртањето на лице, а овој пат модели му беа колешките. Кога немаш намеру да кога немаш намера некого да го допираш, тогаш тој допир го претвора во линија. Бојата всушност е реалност, бојата е бран. Создадените дела во рамките на деветата колонија Дрен, прилепченики може да ги видат в сабота на изложбата со која практично ќе биде затворена интернационалната манифестација.